Welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski-Palisarski. Почитувани слушатели, добредојдовте на македонска радио програма Ора Македонско, која што можете да ја слушате 24/7 секоја недела напладне со нова програма. Ке можете да не најдете на YouTube и Facebook како Ора Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики или коментари, телефонирајте кај мене Боско Рајчовски Педистерски 810-335-5552 или пишете ни на имейл brajčovski@gmail.com. Јас и мојата колешка Анета Коруновски, Париз, ви посакуваме. Плотно расположение и ве покануваме. Ајде сите сплотено да го водиме Орото Македонско. Во Скопје се одржа годинашниот самит на Македонија 2025-та, на кој 40-тина познати експерти од републикави од светот разменува искуства, предлози и мислења за низа регионални и глобални теми, а особено за економијата, за иновациите, дигитализацијата и друго. Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија го одобрил припојувањето кон нашата света црква на така наречената православна Охридска архиепископија ПОА на расколничкиот владика Вранишковски, која од 2002 година делуваше надвор од Македонската црква на територијата на нашава земја и беше во единство со Српската црква. Сега ПОА згаснува. Македонската православна црква Охридска архиепископија има 12 епархии, од кои 8 се овде во републикава, а 4 се во средините на нашите иселени брајке и сестри македонци во светот. Српската православна црква по половина век лани ја призна целосната независност на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Така и беше решен спорот кој од 1967 година, кога нашата црква се одвои од Српската. На 19. мај лани во Белград се одржа и заедничка архиерејска литургија на помирување. Бидејќи ќе има прекројување на епархиите, неофицијално се дознава дека Вранишковски ќе ги добијал на управување Крушево и Демирхисар заедно со Нижеполе. Неговиот соработник Јоаким ќе добијал делови од Кумановско-Соговската епархија, со која сега управува владиката Григорий. Третиот Марко ќе управувал со Делчево и Македонска Каменица, а четвртиот Давид би можело да добие нова епархија во Скопско, односно во околината на Сопиште. Продолжуваме со вестите. Се македонски собир се одржа пред споменикот на пиринскиот цар Јане Сандански во Мелник, во организација на Омоилин ден Пирин, а по повод 108 годишнината од убиството на македонскиот револуционер Јане Сандански. На собирот беше изразен силен протест против бугарската политика за асимилација и непризнавање на македонскиот народ во Бугарија, како и против негирањето на македонската нација и идентитет. Се побара македонските политичари да се грижат за македонците во Бугарија и другите земји и да ги имало бугарите во македонскиот устав, ама само тогаш кога ќе ги имало и македонците во бугарскиот устав. Во одводневна посета на Република Македонија беше пресетелката на Косово Вјоса Садрију. Та имаше повеќе средби и разговори на кои било констатирано дека немало отворени прашања меѓу Република Македонија и Косово. Со незиниот домајкин пресетелот на државата Стево Пендаровски положија цвеќе на гробот на големиот македонски револуционер Гоце Делчев во црквата Свети Спас во Скопје. Пресетелката од Косово Османи беше пречекана со билборд во Тетово, каков што немало ни за Ангела Меркел во Скопје, а градоначалникот на Тетово Касам ја поздравил само на албански. Председателот на Турција Реджеп Ердоган им додели медал на македонските спасувачи, кој учествува во потрагата и спасувањето на настраданите од катастрофалниот земјотрес, што се случи на почетокот од февруари во Турција. Разноразни се информациите, прашањата, нападите и одбраните, дискусиите и критиките околу договорот потпишан меѓу македонската власт и американско-турската компанија Bechtel и Enka, која ќе треба да ги гради двата автопати од 110 километри во Република Македонија, и тие ќе чинат 1 милиарда и 300 милиони евра. Опозицијата ја обвинува власта, а власта ја обвинува опозицијата.
Се бара договорот кој е потпишан да биде јавно објавен за да знае македонскиот народ што прифатила владата и за што ќе се поарчат 1 милиарда и 300 милиони евра, иако опозицијата вели дека двата автопати ќе чинат над 2 милиарди евра и дека веќе биле исплатени 120 милиони евра на американско-турската компанија Бехтел и Енка. Значи таа толку пари зела, уште пред половина метро пат да има направено и шајка да има ставено, изјави лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Американската амбасадорка во нашава земја Анджела Агелер била разочарана и загрижена поради големиот број предмети на високи поранешни функционери, кои апелациониот суд ги вратил на почеток за повторно судење. Очигледна била неспособноста на судовите брзо да ги завршуваат судските предмети кои се препраќале напред-назад, стои во писмото на амбасадорката Агелер. По писмото, брука е тоа што се случуваше во судскиот совет, кој е независна институција, ама во пракса изгледа не е така. Деновиве на седницата, покавгите и расправиите, особено меѓу пресетелката Весна Дамева и подпреседателот Адеми, тој сам си зел за право и ја раководел седницата. Па Адеми побарал гласање и така била сменета Дамева. Таа рекла дека била разрешена за да се задоволеле некои политичари. Пред Македонското собрание се одржа протест од кој се побара ослободување на осудените за 27 април пред 6 години, кога народот влезе во собранието незадоволен од тоа што се случуваше на седницата внатре. За тој 27 април беа обвинети 33 лица, а на 16 мина судот им пресуди 188 години затвор и тие се обвинети за тероризам. ВМРО-ДПМН е побара амнестија, ама тој предлог закон не помина во собранието. Во центарот на Охрид се развеа огромно знаме со сонцето во знак на подршка на македонските уставобранители, а кои со политички реваншизам се осудени за тероризам. Кај нас историјата не смее да се укине како посебен предмет за 6-то одделение во основното образование, туку мора да остане во наставата, така кренаа гласо Сдруженијето на историчарите на Македонија, укажувајќи оти би било штетно, бидејќи постепено би се истиснувала историјата на македонскиот народ, што им оди од рака на некои негатори и душмани на Македонија. Следи блокот информации на различни теми. Македонската федерација на фармерите побара да се забрани увозот на пченица во нашава земја, бидејќи околу 10.000 тони домашно жито кои се во амбарите и силосите, иако се и понамалена цена, ама пак не се откупувале, туку домашните стокови резерви се полнеле со странска пченица која била за 10 денари поскапа. Со полагање цвеќе беа одбележани 22 години, од зверскиот масакар на 8 македонски војници од терористичко-екстремистички групи меѓу тетовските села Вејце и Селце на Шарпланина. И по 22 години, најблиските велат од и бранителите се запоставени без грижа од својата држава, а тие што ја напаѓаа Македонија добија амнестија. Во Тетово, Министерката за одбрана Славјанка Петровска побара да се изгради споменик за загинатите македонски бранители, кои животите ги загубија во масакрот кај селото Вејце. На меѓународниот аеродром Скопје, од Франкфурт слета првиот авион на авиокомпанијата Луфтханза, кој свечено го пречека министерот за транспорт Бочварски и германската амбасадорка Дрекслер. Преку Франкфурт до кој Луфтханза од Скопје ќе лета 10 пати неделно, патниците ќе имаат можност да се поврзат со над 200 дестинации во Европа и светот. Два земјотреси со јачина од 3 степени уште рано-рано ги разбудија Струмичани и Штипјани. 49-годишниот македонец Игор бил убиен со дрвен кол во главата од страна на 14-годишник во Бугарија кој бил уапсен. На патот Битола Ресен кај превојот Джавото во тешка сообраќајна несреќа при судар на ресенски автомобили, загинала 57-годишна ресенчанка, уште две лица биле тешко повредени. Радиопрограма во Ромакедонско продолжува со својата долгогодишна исклучително важна и незаменлива мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, име, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Сега благодарение и на разбирањето, помошта и добрата волја на Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и на Infinity Track Sales. Тоа се успешни компании во бизнисот со камиони.
Па вие, драги наши, секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алеки Димитар. Подсетување дека во Солун, пред Илинденското востание во 1903-та, револуционерната група, позната како солунските атентатори, односно гемиджиите, поради страдањата на својот македонски народ од турската тиранија, со динамит ги кренале во воздух францускиот брод Гвадалкивир, Отоманската банка, поштата и други објекти. Вакви акции во кои се внимавало да нема жртви, биле за да чуе Европа и светот дека треба да се реши македонското прашање. И натаму се откриваат нови градби, предмети и места кои се стари со стотици и илјадници години. Постојано се потврдува дека нова древна македонска земја се живеело и се градело многу-многу одамна, а не дека македонците се од вчера за вчера. За прв пат по 70 години откако археолозите вршат ископувања, сега со скенер ке погледнат што има под земјата на античкиот локалитет Стибера кај прилепското село Чепигово. Некои Стибери ја нарекуваат и македонска Помпеја, а најпозната е по мермерните статуи, пронајдени во тој некогашен антички град кој имал 20.000 жители од 3. век пред новата ера па до 4. век од новата ера. Еве тоа беа информациите за денес одовде од Стариот крај за радиопрограма во Ромакедонско, која постои над половина век на северноамериканскиот континент. Драги брајка и сестри, драги слушатели и пријатели, ценети наши македонци, драг колега уредниче Бошко Рајчевски Пелистерски, на сите вам одовде од Република Македонија, Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, ви посакува убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Следува песна од Сонја Лозановска «Боже, правда нема», која е хит песна во егејскиот дел на Македонија. Да слушнеме. Thank you.
Викарниот епископ Стопски Јаков зборува на телевизија Сител, да видиме зашто станува збор. Во парламентот околу носењето на овој закон или па премногу, да речеме, галама се дигна за ништо. Што е спорно во тој закон за родова еднаквост, ако се погледне дека може би 80-90% е идентичен со законот кој што веќе функционира во македонското општество, освоен пред неколку години? Много добро формулирано прашање. 80% е идентичен. И немаме проблем ние со тие 80%. Впрочем, тие 80% се содржат во актуелниот закон за еднакви можности на мажите и на жените. Остатокот со кој што имаме проблем е родовата компонента. Отаму и директно го оспорив тој термин, сосем аргументирано, родова еднаквост. Оти тоа е поим кој што ни е непознат. Ние имаме пропаганда со години наназад која ни го испра мозокот да го поистоветиме поимот род со пол. Иако тие прават остра дистинкција во сите закони. Што е разликата меѓу род и пол? Сериозна е разликата. За да не импровизираме, ќе цитираме. Полот ги подразбира биолошките и психолошките карактеристики врз основа на кои луѓето се дефинираат како жени или мажи. Родот ги подразбира обштествените својства и можности што се поврзуваат со тоа да се биде женско или да се биде машко, и со односите меѓу жените и мажите, момчињата и девојчињата, како и односите меѓу самите жени и односите меѓу самите мажи. Тоа е од законот, така? Да, од законот за родова еднаквост. Но отука произлегува поим родов идентитет, што е всушност најспорното нешто. А зашто народот не знае? Родов идентитет се однесува на внатрешно индивидуално доживување на собствениот род, што секое лице длабоко го чувствува за себе, што може, но и не мора да соодвествува со полот што му е определен при раѓање. Да полот се определува при раѓање. Ако погледнеме низ современиот свет, тоа и не е така спорно, да речеме, може би во одредена смисла. Ако погледнете објективно, во светот има сериозен отпор и движење, во целиот западен свет, поготово во Америка, против оваа фашизоидна родова идеологија, каде што биолошките жени се дискриминирани од ова како што тие го нарекуваат трансжени. Тоа го видовме на транспарентите на ова така наречено феминистичко движење, кое што јас го нарекувам антифеминистичко. Тоа изедначување на трансжените, односно биолошки мажи, што себе си се идентификуваат како жени, не мори да сменат пол, само да се облекуваат како жени, а не мораат ни тоа. И овој закон ја овозможува со вашите сопруги, со вашите ќерки, да користат исти тоалети. Ова го кажувам најпластично за да народот објасни зошто. Заради тоа што се манипулира. Направете, ве препорачувам вам како новинари на сите ваши колеги, направете анкета меѓу народот и прашите ги луѓето, иако постои во законите остра дистинкција помеѓу поимите род и пол, и тие сака да не представат нас како заговарачи и противници на правата, на еднакви можности и остварување на правата на жените со мажите. Но ако направите анкета... Тоа сакам да ја кажем, во тој контекст денеска министерката кога го објасноваше, нали, во незината изјава, вели дека таму во законот нема ништо спорно, дека законот, целта на законот е да се овозможи што поширока лепеза на можноста на правата на жените и на мажите да бидат рамноправни во институции, во ќе постои комитет, совет кој што ќе одлучува. Затоа велам, ајде да видиме што е тука спорно на крајот од денот, ако некој сака маж да се облекува како жена, со закон не може да му забраните, нели? Абсолютно. Што правиме со правото на биолошката жена која што не сака маж да кој што има машки генитали да се шети да го дели јавниот тоалет со неј и со нејзината ќерка? Што правиме со жените во спортот, во женските дисциплини, кои што треба да се надпреваруваат со биолошки мажи кои што се детерминирани однапред да победат анатомски, физички, секако? Сето тоа го овозможува во овој закон. И луѓето, ако ги прашате на улица, што значи за нив терминот родова еднаквост, ќе ви кажат, па тоа ви е еднакви права меѓу мажите и жените. Да, така сите воопште сте го разбираме. Да, ама родот не значи исто што и пол. Ова апсолутно не подразбира само изедначување на можностите меѓу мажите и меѓу жените, туку
Predlog zakonot za rodova jednakost po člen 4, stav 6, 7 i 8 imame definicija za ženi, maži i licata su raznovidni rodovi identiteti. I što je ušte poskandalozno, gi opfatje i licata do 18 godišna vozrast. Kako mislite gi opfatja licata? Tako gi opfatja ova raznovidni rodovi identiteti, licata do 18 godišna vozrast, znači može da se identifikuva so celata ta plejada na rodovi identiteti, кој што не подразбира да се биде маж или жена, да, тоа го вели законот. Лицата до 18 годишна возраст се деца или малолетници. Тие ќе имаат право да изберат дали се машко или женско според овој закон, тоа сакате да, да кажете? Да, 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 апсолутно. Како се чувствува, така, тоа да им се дозволи и родителите ќе нема да смеат да кажат ништо. Но јас, некако се прави дефокус овој закон за родова еднаквост, јас на дебината се осврнав на два закони. Покрај законот за родова еднаквост и законот за предлог законот за матична евиденција, кој што е многу поопасен и многу пошорен и кој што, откако беше блокиран пред 8-9 месеци, се врати во процедура пред 2 месеци на овој пат со европско знаменце. И тоа значи скратена процедура. И тоа значи дека постои опасност да се изгласа. Ама тој закон дека се однесува на моментот да некој ако се чувствува ако маж или жена да може да промени пол, ако воличната карта, ако петија направил, нели, како се нарекува тоа, хирушки зафат и веќе од маж станал жена, да може воличната карта да му се заведе дека е жена. Чинам дека тоа беа измените. Не мора да промени пол. Видете, законот за изменување и дополнување на законот за матична евиденција се додава 4 нови точки. Ке ја прочитам и ова на што сме навикнати пол, заради тоа што постои јасна дистинкција. Пол, род, родов идентитет. Родовиот идентитет е субјективно чувство. Како ти се чувствуваш? Воопшто не мора да кореспондира. Може, вели законот, но и не мора да кореспондира со твојот биолошки пол. Ти не си условен од предлог законот нов. Лицето кое што се идентификува поинако од биолошкиот пол да прави било какви интервенции, хормонални или хирушки. Доволно е да каже јас се идентификувам како жена, а е биолошки маж или обратно. Исто така, овој закон третира правно признавање на родот, што цитирам од законот, представува постапка во која поединецот може да ја промени ознаката за пол во матичната евиденција и на тој начин се признава родовиот идентитет. Не зборуваме за промена на пол. Само то чувство дека е жена, маж? Да, да, да. Видете, Маријан, ние врз основа, овие закони, отвараат можност, која што тоа не е можност, тоа е облигација за сите граѓани на оваа држава. Да, да ја градиме. Мене ме интересира што како негативна последица во општеството ќе предизвика тоа. Тој момент ако некој е маж и се сака да биде жена и ако му овозможи држава да се чувствува жена, каква негативна последица ќе предизвика? Видете, јас не одам на реков дека ако ние нашата објективна реалност, ние живееме во објективна реалност која што не се базира на субјективни внатрешни чувства, на нас како индивидуи, туку тоа е обштествена објективна реалност. Но ако почнеме таа реалност да ја рушиме и да градиме нова која што ќе ја базираме на нашите внатрешни субјективни и индивидуални чувства, а знаеме дека некако луѓето баш и не сме сите нешто, кај сите нас постои нешто што не е во ред. Отвараме врата за широка психопатологија. Јас сега да вршам, мислите дека тоа ќе предизвика конфликти, на пример, ова што велите, ќе влезе маж у женско ВЦ, жена ќе се реагира, па може да предизвика конфликти во општеството, тој аспект или некои други негативности кои што абсолютно негативно во кој правец би се абсолютно движеме тие негативности да речем. Апсолутно, имате еден куп импликации на целокупниот наш живот и постоење. Јас тоа го образложив по своето излагање на трибината. Каде што ме обвинува за манипулации, за говор на омраза, но тоа се еден куп работи кои што сите нас не засегаат. Оние што... Драги слушатели, ево слушнавте викараниот епископ Стопски Јаков. Негово излагање. Оставаме вие самите да си одлучите за овај разговор. Спонсор на денешното интервју е Wilbrook Kia for Motor Company, телефон 630-986-5000.
Поранешно скопски градоначалник Трифон Костовски, да слушниме. Срамежливо, испадна тој хрватски предлог од страна на СДСМ и ДУИ, па потоа СДСМ како манце да се повлекува, па понатоа се надоваш за господинот Мицковски, во кој што тој хрватски предлог се предлага да се нашиот устав да се преточи на нешто слично кој што е функционално, во кој што хрватите се конститутивен народ, на Хрватска, останатите етнички заедници се дел од таа држава, користејќи ги сите права, како и етничките хрвати. Е, на тој предлог денеска многу срамежливо се појавува македонските партии. Ама срамежливо, внимавајте, да никого не навредиме. СДСМ кажа, се повлече, Мицковски го кажа, верувам дека ќе обстане тој предлог, ама мора да даде потврста зашто тоа го сака. Бидејќи истовремено неговата изјава, веднаш се појави Таравари, со изјава од Алијансата, во кој што него го напред дека е ретроградна партија, дека таа работа у Македонија не може да се случи, сакам да кажам, еден арогантен однос на тоа што нас не боли. Така не се прави држава. Така не се ствараат добрососедски односи. Така се ствара само еден лош однос, една лоша атмосфера меѓу нас. Не може Таравари мене да ми ја крои судбината во мојата држава. Тоа да биде јасно. Не барам војна, не барам неразбирај, барам да се седни со аргументи да се разговара.
Не значи тоа дека во Хрватска биле 90% Хрвати, 10% малцинство, а во Македонија 60% биле македонци, останатото било малцинство. Мнозински народ сме ние. Името го носиме се уште Македонија. Да се го значиме. Да, и слушатели, ќе ви донесиме мала прилога во домот на Јане Ченто, разговор со неговиот татко Коле, на телевизија 20, тоа е на Алфа. На Јане му беше дадена понуда да сведочи лажно и да мести други работи. Ево го разговорот. Ожуваме со серијата прилози посветени на 27 април. Денеска во нашиот фокус е Јане Ченто, кому му беше одредена казна од 15 години затвор. Неговото семејство вели дека бил осуден поради лажен исказ на сведок, иако сите други докази укажувале дека нема никаква вина. Дека не можеле ни да замислат, оти во нивното семејство ќе се повтори судбината на предокот Методи Андонов Ченто, кој исто така бил осудуван и прогонуван поради љубовта кон татковината и борбата за идеали. Јане е воспитуван во духот на патриотизмот. Како правнук на Методи Андонов Ченто од секогаш се интересирал и за историјата на Македонија, но и за низината иднина, како да придонесе за подобро утре во татковината. Вака неговиот татко ја почнува животната приказна на Јане Ченто, осуден за настаните од 27 април. Но скап е данокот на идеалите, тврдокорноста и борбата за правда. Никогаш не можел ниту да помисли дека неговата љубов кон татковината ќе биде причина тој да биде осуден за тероризам. Му се случи него исто што му се случи на негове прадедо. Сето насилно се бореше детето, жетуваш, организираше да биде сето заеднички, да се сплоти македонскиот народ, да се живее сите заедно, да одиме напред како држава. Тој се бореше за тоа, не се бореше за некои други идеалите се знае на македонеци на Кобоси. Гену му е таков него. Растене, живеал со тоа нешто и направеше со тие идеали за доброто на секој граѓанин во Република Македонија. Јане останува верен на патриотизмот дури и кога може да ја купи неговата слобода. Барем така сведочи неговиот татко, кој пред камерата на Алфа кажа дека на Јане му се нудело да биде загрозен сведок, кој лажно би сведочел и со предавство би платил за слобода. Кога беше во притвор во Шутка, во келијата, во кај шо бил, од власта, лица, поведени кај него, Јане, вака и вака, ти ќе збораш, она ние што ти кажеме, и ќе бидеш ослободен од уверенијат, било што натам, ништо да нема со тебе. Кога слушнал Јане, Јане е тврдокорен, не сака никакви такви работи. Знае како поминува, со драго срце, со цеста боља, му реку, излегувате надвор, ти ливат, не сакам да гледам поќе тоа. Јас не сакам никој да земам на душа, што не сторил нешто, а ја да кажам дека бил то, не може. Излегувате, му реку, надвор, не прифатил ништо и горто смеја се и се радува на тоа ништо што го направил. Но има и такви кои лажно сведочеле, вели Коле. Во текот на судскиот процес се земале предвид изјавите на загрозениот сведок, кој тврдел дека токму Јане ја предводел толпата која се упатила кон собранието. Иако според снимките на кејот на Вардар, Ченто поминува половина час подоцна, односно групата поминува во 18 часот и 47 минути, а Ченто во 19 часот и 14 минути. Сепак, овие видеа не биле земени предвид од судот, односно не помогнале за да се создаде олеснителна околност за донесување на пресудата, која за Јане беше казна затвор од 15 години. Нормално, изреволтирани сите бепе ние. Во секој случај, не е јасно, ова судство никогаш не било вако. Нема ни да види понатам си било, ова дно е веќе. Јане Ченто е познат на јавноста како поборник за македонскиот патриотизам, идентитет и традиција. Тој се залагаше македонските политички партии да подпишат национална платформа и без разлика која партија ќе дојде на власт, да не застранува од тие точки, да нема промена на име, идентитет и да има еден службен јазик на територијата на цела држава.
беше и еден од организаторите на Сдруженијето за заедничка Македонија во Прилеп. Како што вели неговото семејство, тој никогаш не ја изгуби надешта дека ќе дојдат подобри времења. Не се плашам од затворот. Бие на суифте. Историјата ќе нас слободи. Еден ден ќе урее сонцето на слободата. Да живее Република Македонија. Страданията за децата од светот значат кукање и жалење, а за оној кој
возел својот крст да го носи. Тој не бара слава во текот на неговиот живот во светот, бидејќи тој од моментот на соединувањето со крстот умира за светот. Зарем има поголема награда во овој свет од тежината на собствениот крст? Радувањето на таа тежина за многумина е безумност, глупавост, фантазија и непотребна жртва наспроти благодетите од светот. Нека не те залажува твојот непријател преку заспаноста на твоите најблиски, кои ти се исмеваат во твоето рассудување на тежината на собствениот крст. Тука едноставно пребивај во тежината од крстот, за и тој да пребива во тебе, и не очекувај послани пред тебе патеки од свеќиња. Туку само трња и тежини, бидејќи ние не бараме лесен живот, ние го бараме Христа. А Христа единствено може да се живее преку тежината на собствениот крст. Нема двоумење, само одлучност, па макар и да загинеш, бидејќи од височината на Голгота можеш да го видиш изгрев сонцето на слободата. Затоа Христовите војници не се жалат, бидејќи за нив наградата е смртта. Само храбрите и оние кои имаат вистинска верба во Христос се одлучуваат смирено и без кукање да го носат собствениот крст, кој му е доделен од Бога без разлика колку е тежок. Бидејќи тежината на овој свет за нас, Христос на Голгота е собран. Затоа не бој се, туку храбро, одлучно, без разлика на искушенијата, ти никогаш не се тргај од тежината на собствениот крст и од трнливата патека која води до Голгота. Бидејќи само таму можеш да се причестиш со вистинското распетие Христово. Бидејќи само таму можеш да видиш како е поразен светот. Бидејќи само таму можеш да видиш над смртта. Земи го својот крст, одлучно, на твоите рамена. И никогаш Христос нема да те остави, да те скрши светот. Тоа беше еден црковен прилог, различен од оние претходно што ги даваме. Вера вечна, вера стара.
Дискорд денес може да ви се задвопесне по-лесно и по-бързо да купите но или юз, кия или фортроп. Телефонирате ке Симеон Талевски на 630-986-5000, за да добиете цена и специална понуда. Вашият кредит ќе ви се одобри преко телефон. Само телефонирате ке Симеон Талевски на 630-986-5000. Исто така имаме Commercial, Benz и Trucks. Билборд Кия и Форд Кар Дилер, кои се наоѓаат на 7335 Кингери Роуд, само една мајла северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Данас живот е брз и динамичен. Автомобили данас не су луксуз, али су потребни за овај брзи живот. Ако вам треба и добар и повољан авто, и за ваш стари авто да добиете најбољу понуду, то све можете наћи код нас, Билобро Кија. Ми се налазимо на 7301 South Kingery Highway у Вилобрук и наш телефон је 630-896-5000. И питајте за мене Дени или Крајче. Once again, наш телефон је 630-986-5000. Мили мој, после долгогодишната наша искрена љубов, не ли е време да ја крунисаме со златен прстен? Драга моја, аз истото го размислувам. Бев во неколку златарски дучани, ама се што сјае не е чисто злато. Во право си, во Крамар Джулери има чисто злато. Крамар Джулери се наоѓа во новата локација на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла. Браќата Джордж и Павле се мој пријатели, нивниот златарски занает го продолжија браќата Джордж Джуниор и Енди Крамер. Нивниот телефон е 248-968-3010. Крамар Джулери на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла. Македонско. За роденден и менден, за сите пригодни свечености за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Литл Сизар. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ќе ми биде драго и мене на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ќе нарачам големи пици од Литл Сизар и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Литл Сизар. Во најтешки и најжалосни моменти обратете се до двете погребални куќи кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Sterling Heights. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел во Warren Funeral Home на 4 Road и Telegraph во Dearborn Heights. Телефонскиот број 313-278-5100. Групиштата Guardian Angel се наоѓа на Рочестер и 28 мајла. Драги слушатели, не им оставајте на вашите деца проблеми, купете си место за погреб, сега цените се намалени во Guardian Angels, кој се наоѓа на 28 мајла и Рочестер во Рочестер градот. 248-601-4188. Еден дел од денешната програма се дава од Ѓорѓе Атанасовски, председател на Македонската алијанса. Дали размислувате оваа година да одите за стари крај? Конечно, Air Serbia воспостави директна линија Чикаго-Белград, поволна врска са Скопје, Охрид, Тирана и други градови на Балканот. Телефонирате до Mac Travel International на телефон 773-883-0600. Доколку Лили Маркович е зафатена, оставите ваш телефон и ќе ве побара назад. Директна линија со Air Serbian, Чикаго, Белград, телефон 773-883-0600. Во едно Mac Travel може да ви направи резервација да патувате со Lufthansa, Polish Airlines, Turkish и други авионски компании. Само телефонирате на 773-883-0600.
Ако сакате да дознаете што се случува во вашата комуна или во Македонија, читајте го вестник од Македонија кој излегува секој први во месецот, да го добивате дома или бесплатно да го читате на интернет. Главен и одговорен уредник е Сонја Лозановска, телефон 905-625-9129. Вестникот ја доби наградата «Македонија памти» од председателот Иванов. Оро, македонско. За да имате убави бели заби и прекрасна насмевка, обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Раен 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Раен 16-та милја. А нивниот телефон е 586-264-2000. Заболекарскиот занает се продолжува од колено на колено. Доктор Кристофер Хецес ќе ве пречека и со топла насмевка ќе ве праша како сте. А со овој него хуман гест, просто сите болки престануваат. Сакате да одите во бизнес за вашиот вложен труд да ви се исплати? Купите камион, многу нашници се во овој бизнес. За кратко време ќе се збогатите. Купите камион нов или половен. Ние ви ги препорачуваме двете компании од каде можете да купите камион нов или половен. Јавете се до двете компании. Truck Partner Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефонот е 312-593-6703. Прашите за Алек или Димитар или навратите на адреса 96 Basil Street, Joliet, Illinois. Запознете се со Алек и Димитар и одберете какво камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земите кредит. Телефонот е 312-593-6703. Во сабота, 6 мај, на ден Ѓурѓовден, ќе биде осветување на малата црквичка Света Петка при Македонската црква Свети Ѓурѓи Кратовски и ќе се донесат мощите од Света Петка. Сабота, 6 мај, Ѓурѓовден, 10:30 часот собајле богослужба. Управата при Македонската црква Свети Ѓурѓи Кратовски ве поканува на традиционалниот меморијал пикник, понеделник 29 мај, со почеток 2 часот по планне. Ве чекаат ладни пијалуци, вкусни кебапи, зелници, бурек, сладки. Понеделник 29 мај, 2 часот по планне, во паркот на Свети Ѓурѓи Кратовски на 12 мајла во Фармингтон Хилз. Понеделник 15 мај е Свети Атанас Летен. Иселениците од Любовно својот празник ќе го одбележат во недела 14 мај во Македонската црква Света Богородица. После црковната богослужба ќе се изврша церемонијалниот дел, каде до сегашните кумови Славе и Ленка Василовски, кумството ќе го предадат на нови кумови. А после, сите заедно ќе одиме на заедничка закуска во малата сала. Влез само 10 долари, а целиот приход ќе биде подарен на Црквата Света Богородица. Сите сте добредојдени, без разлика од каде сте, важно сте пријатели на Любојно. Недела, 14 мај, Светијата нас Летен организира Друштвото Любојно од Детройт. Zlatem kućom
zasadi se kako sam. Za nama je život teže, boj se oreka. Nosi ljubav, mladost, radost, sreće i draga. Sine sve dosti na ruse, ovaj život važa u me. Sve se vraća, sve se vraća, samo mladost nam ne. Sine sve dosti na ruse, ovaj život važa u me. Sve se vraća, sve se vraća, ne zaborava. Кога бев мала, сакав да бидам судија. Денес созреав и сакам да бидам ќерка на мира, па макар и посвоена. Еве ветувам, нема да и кажам додека не ме вработат. Ветувам, чесно ќе работам и патни трошоци нема да барам. Се занесов советувања, не баре политичар во кампања. Не се. Вечерва ќе зборувам за епидемијата што деновиве ја тресе Македонија. Партиските послушници ката ден се препукуваат кој повеќе вработил по роднинска линија. За жал, ќе зборувам за непотизам. Доаѓа од латинскиот збор непос, значи внук. А кај нас означува? Вработување, жена, ќерка, син, внук, баджанак, пети братучет, швалерка, евентуално чешларка, комшија или кучето во гранична. Татко професор, син професор. Татко судија, ќерка судија. Ете не знам, генетика или чист непотизам. Државна институција или пак семејна фирма. Политичари кои во едни други времења беа символ за криминал, партизираност и непотизам, денес се критичари на случувањата. Во стилот, не гледајте ме што правам, слушајте ме што зборувам. По што се разликува предходната власт? По тоа што тие вработија до четврти степен во права, а другите во странична линија. Ако размислам, разлика навистина има. Порано зборувавме за непотизмот во Република Македонија, а денес за непотизмот на Северна Македонија. Нас обичните смртници, не ни интересира дали црвените или сините повеќе вработуваа. И едните и другите намирисаа плодна почва и офанзивата почна. Се испоубија вработувајки, не баре пред прагот се предвремени. Народот гласно ги осуди и едните и другите. Драга елито, со купен морал од Али Експрес, ве молам, не препродавајте ни го. Изморени сме од вашите лажни морализирања и правдања, не сам знајала.
Дали вие, како јас, се запрашувате како единствени, најквалификувани, најдобри кандидати за работните места се чедата на нашите политичари? Со што лицата окупирани или кастрирани од национално чувство, со осет за лукративност и опортунизам се повеќе од нас? Со што нашите родители се подолу од македонските функционери? Со тоа што неа етаблира успешно пилот програмата на Јапонија за спиење на работни места? Или затоа што знаат што имаме завршено? Заедно со нас ја голтаат секоја солза, секоја разочарување. Може би, ние немаме ветар во гръб, но ќе се бориме против ветрот во гради. Кои сте вие да се пашалачите со нашите животи, не баре својна, да ни враќате на најлошиот начин за непроспиените ноки и вложениот труд? Крајно време е епидемијата, наречена непотизам, да се искорени. Потребна е вакцина. Ефикасна. Се вбризгува со шприц, со игла, без капачка. Последиците од чумата достигнаа кулминација. Непотизмот не боли само во опозиција. Ги боли и младите со карта на визер неповратна. Кутрите ние. Југот не спржи. Северот и југот и нас не издува. Greetings from Будимпешта. Наместо правна, се повеќе го заслужуваме епитетот празна држава. Вие актери и хоштаплери, наместо да не манипулирате, подобро понесете си ја одговорноста за она што го направивте. При очи останавме слепи, при уста останавме неми. Процесот не убива, барајќи промена, ние се променивме. Сами си ги оставивме чевлите пред влада. Го сакам кам во поштенско сандаче. Нема да ги... Нема да ги вработи вашите чеда. Време е заедно да се бориме против ракот и да ја добиеме битката. Време е да се стави крај на непотистичката традиција. Јас ја отворив пандорината кутија. Овој пат најдов надеж. Надеж за промена на ситуацијава. Надеж за подобро утре. А дотогаш да живее антикорупцијска. Ви благодарам. Една вистина. Бато, кој е најголемиот број? Еден. Ама, тетката во градинка ни кажа дека тоа е најмалиот број. Тетката појма нема. Еден е најголемиот број. И па како? Сега, убаво, ќе ти објаснам. Еден е Бог. Една е мајка. Еден е татко. Една е љубов, една е татковината. Еден е најголемиот број, затоа што најважните работи ги опишуваме токму со него. Запомни го тоа. Три едноставни правила за живот. Ако не одите по тоа што го сакате, никогаш нема да го имате. Ако не прашате, одговорот секогаш ќе биде «не». Ако не тргнете напред, секогаш ќе останете на истото место. Каде сте вие, зависи повторно од вас. За децата да бидат добри, вредни, поштени, воспитани, одговорни,
треба да растат покрај такви луѓе. Не е до децата, мили мои, до вас возрасните. Жени се радо мори додек си млада, жени се радо мори додек си млада, додек си млада, радо млада и убава, додек си млада, радо млада и убава, жени се радо мори додек си млада, додек си млада, радо млада и убава. Поезија. Кога ќе паднеме од власт? Кога ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за нова година. Кога ќе паднеме од власт, месарот на место телешко ќе ни спакува говецко. Кога ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Кога ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Кога ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жтата. Кога ќе паднеме од власт на регистрација, никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Кога ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не забораваат, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме джандари, нема да имаме судии, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас. Како кога бехме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат кој ќе паднеме од власт. Ќе сакаат да ни го батнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, панталоните, гаќите, да ни се изживуваат силно, кој шо се изживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде гъс преку глава. Ќе викаме, Кале, не давај. А на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, ко ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче машто јаде на крај стапот го јаде. Јас сум Јордан Митев, естраден уметник од Македонија, а вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. Чефе, бој
да ги опашам гаќиве, па ти. Какви гаќиве? Како, какви, мори? Ги смерив сега гаќите со замет од партијата наша. Ја што трчаше по село? Ага. Да пропагираш. Ја пропагирам партијата, мори. Е, Пепе, што беше? Е, е. Ама смрзна галиба. Е, смрзнав да ти кажам груз. Куси многу ти ги дале. Е, куси. Е, што направиш? Имаше тука знаме, а? Не знам, имам. За партијата. Ага. Па шо не ти дали хулаковки барем? Да не смрзнеш. Е, нема број за мене, да ти кажам право. Ааа, и шо напреј после со партија, шо напреј? Е, шо напреј? Нишо шо ќе напрејш. Председателот мој ми вели, слушај, рече, пропагираја партијана, може да станеш министер за земјоделие, вели. Леле, ти да станеш министер? Аман, бе. Па, може да ги продајме гаќите на аукција после. Ау! Колку главна личност е стана. Ако, шо мислиш ти? Чека да ти кажам за друго те викнав. За шо, мори? Абе, плавно да се стрелаш да не постоиш, бојке. За шо, мори? Зошто? А. Абе, не ми се преј зошто. Поради петело твој, многу добро знае зошто. Зошто, мори, па ти шо му фали на петело мој? Па види да ти кажам, сега за сега ништо не му фали, али ако ми влезе уште еднаш, јас ти викам ти гости без глава. Почекај, зошто, мори? Почуало шо си видел од петелон мој, па да ми гостиш без глава, мори? Еба, многу скокат да ти кажам. Е, скокат! Скокат, да ти кажам, бро. Скокат за скокање. Многу мераклија е така скокат. Епа, види да ти кажам, скокат, скокат, али еден ден ќе престане да скокат, ќе ти го фатам. Еј, да ми го фатиш, да ти кажам право. Абе, ќе ти го колам, ќе ти го бесам у лонец, ќе ти го фрлам супа, ќе ти го направам, али си свет. Чеха, мори, што си видел од петелот мој, па да ми го направи супа, мори? Супа со кнедли ќе ти го направам. Со кнедли? Со кнедли. О, ич не сакам кнедли да ти кажам. Па со ориз да ти го направам. Не може ти здравје. Фаќам двопек, не може ти здравје од оризу. Зошто, мори, супа да ми го направиш? Зошто голем пичон ми се праи. Виде дека е мој стар петел, тој мудри реденка на сите му и кокошки. Шо, ки. О, многу смешно. Па малку му беа моите јаврики, па по мене почне вака да скокат. По тебе? По мене, петело твој, по мене да скокат. Ја ти викам, живи риско, сад ти викам. Или прибери си му или остана безпетел, немо да ме нервираш. Абе, Тони, на виси, ја мори да си токму ти, мори. Мори, како да го примерам? Живинче, со нагон, му сака душа, мори. О, или сакаш да му одржам едно предавање од сексуалното воспитување, од кој ќе свати дека твоиве јавричиња се уште невини, а? Леле, па сега на мене ми е јасно. Шо ти е јасно, мори тебе, гле каква си, мори тебе, ти е јасно, бе. Па ти си ги лечиш комплексите со петелот. Слушај, немој да вредјаш, шо са комплекси, мори? Какви комплекси? Чекай, бе, далеку е тоа од тебе, попросто ќе ти објаснам. Ти дека не си способен да скокаш на мене, го пушташ петелот да скокат на мене. Еве, цел народ ти се смее. Кој, мори, ја не сум способен. Ти, ако си способен, ај скокни да те видам. Ај скокни. Мори, каква си, мори, ај оди таму, мори, на тебе ќе скокам, мори, бегај таму. Пора ќе скокам на јавичиња на твој, мори, откако на тебе. Ај оди таму, мори. Ај, воле, ти ке си бил министер по земјоделие, не способен и да е машо тука. Уште, мори, мора видам, да зајќи си. Министер, ке ти оди таму. Ко сега сте биле на концерти, нормално некој се допаднал. Ќе си поидеш дома, гледаш, Драган седнал само, се обесил. Шо да му правиш? Познат пејач, не смеш да маваш. Може само да му ја запееш, Боже, Боже, како боли, по кући да ти шетат голи. Седов жена, права лутка, па ме направи туту рутка. Нека, секаде се пика. Ми остави само слика, ми избега моја Тамарика со два ВМРО пратеника. Балкан, од Романија, од Бугарија, Србија, Грција, Албанија,
и замислете, сите ја пеат на разни начини песната «Дојди ленче на перниче». Ајде, маестро, да покажиме. Нашата радиопрограма за денес и ја завршуваме. Но не значи дека со ова е и крај. Ви покануваме повторно да го водиме урото македонско секоја недела околу платна. Нова музика, вести, интервјуа. Уро македонско го водеше Бошко Рајчовски Пелистерски заедно со Анета Короновски Парис. Кажете им на сите и пренесете да ни се приклучат на урото македонско, која се игра 24/7 дена. Ке одите на YouTube и Facebook, ке напишете Уро македонско и ке наследите. Јас и Анета ви посакуваме пријатен ден или пријатна вечер. Ајде да се фатиме на урото македонско, Бошко. Тешкото, Анета.